Ева Илиевска, Средно обштинско училище, Наум-Наумовски дворче, Пробиште. Когито, ерго, сум. Додека модерниот човек својата екзистенција ја поминуваше низ неговата мисла, современиот човек својата екзистенција ја поминува пред екраните. Па добро, во каков свет живееме ние? Оваа виртуализација и социјалните мрежи се повеќе ме прават да размислувам на познатата Декартова изјава. Мислам, значи постоја. Изјавава отворено ни кажува дека доколку некој се исчудува за тоа дали постои или не, тога што е доказ за неговото постоење. Па добро, драга публико, штом веќе постоиме, ајде да се запрашаме. Во каков свет денеска ние екзистираме? Дали во оној виртуелниот или пак овој овде, стварниот? Каде всушност е вистинската верзија од нас? Секое човечко битие, на страна од својот професионален и социјален живот, поседува и свој приватен. Една мала кутија наменета со моменти само за него. Кутија која во минатото не подсетувала на нешто цврсто и недопирливо. Кутија обвиткана со метална заштита. Но во сегашноста, или така наречениот нов модерен свет, кутијата обвиткана со метална заштита се побрзо станува една обична хартиена кутија, која за неколку години, благодарение на социјалните мрежи, ќе достигне стадиум на една не толку поразлична, прозирна кутија. Па велиме приватност, но што е всушност тоа? Паметиме минато каде приватноста се криела во срцата, во пазувите на облеката и во собствениот дом. Линијата помеѓу приватниот и јавниот живот беше јасна, црвена и препознатлива. Приватноста и јавноста беа како денот и ноќта, просто неспоиви. Но што е со денешницава? Како сите линии да се поминати, како приватноста да ја има прелеано својата граница и гледај, се повеќе се претопува и како разликата во значењето меѓу нив се побрзо да бледе. Социјалните мрежи се добри за размена на размислувања, кои притоа ги зборуваме за приватни. А се всушност најјавната работа која што некогаш е била измислена од страна на човечкиот ум. Сите оние статуси кои ние луѓето секојдневно ги постираме, не размислувајќи на ниту една последица, моменталното несвестување дека баш тој статус или баш таа фотографија која ќе избледае за само 24 часа, може да има големо влијание врз нашата и иднината на нашите најблизи. Велиме социјалните мрежи не прават да живееме во моментот. Да, во моментот кој може да е гледан и посматруван од страна на милиони луѓе низ целата планета. И на крај тој момент го нарекуваме приватност. Приватност, што е всушност таа приватност која е најпоценуваното и најозборуваното нешто денеска? Приватност за своите фотографии? Бескорисна. Дали на вистина, драга публико, имаме право да ја бараме и да се лутиме доколку не ја најдеме таа приватност, кога на крајот од денот секој од нас завршува со телефонот во рака, гледајќи кон бројот на лајкови кој денеска сме го постигнале? 300, 400, 500, джабе. И еве таа кутија што ја спомнав на почетокот. Еве металната, односно се извинувам, прозирна кутија, која не окупира со само еден мал, бескорисен лајк. Социјалните мрежи се корисни и помагаат многу, но се истите оние кои ни го зграбчуваат целиот ден. Денот поминат во хармонија и смеа со нашите најблиски. Денот кој на вистина всушност вреди. Драга публико, битно ми е да имам нешто во животот што ќе ми го разубавува секој нареден ден. Битно ми е во животот да можам да одговорам на прашањата. Која е она позитивно набапрување на кожата и исполнувањето на мојата душа? Од каде доаѓа она струење која ме померува дури и во најсмирените денови? Што е всушност она што ме движи дури и кога стојам? Благодарам.